Добро вечер, почитувани гледачи, и добро дојдовте во најновото издание на Фидбек со Елена. Знаете дека денеска ќе се дружиме повторно, знаете дека денеска ќе имаме одлични гости и знаете дека ќе имаме супер саботна вечер. 19 часот и 30 минути е времето кога вие треба да бидете покрај малите екрани и се разбира да пратите Фидбек со Елена, бидејќи ќе имаме супер гости и супер теми на разговор. Овој пат ќе имаме две дами на кои што ќе им подариме два подароци од нашите спонзори Лариф, ама ќутете, на крај ќе дознаат они за тоа. Можам дури и вака малце ќе се помрднам, извинете, ќе си ги ставам овде и се враќам на позиција само да ви кажам дека оние кои што не гледате премиерно е супер. Меѓутоа, оние кои што не можете да не видите денес, веќе можете да не гледате утре во 13 часот и 30 минути попладнето и можете да не пратите на нашите социјални медиуми, односно на YouTube каналот Фидбек со Елена, каде што ги имате сите можни епизоди кои што досега не сте ги гледале, или пак на Instagram профилот, исто така Фидбек со Елена, каде што можеби ги нема емисиите, меѓутоа имате фотографии, имате рилсови, има се она кое што поминало, односно се одржало до сега. Не должам многу, DJ Брик ме чекаат двете гостинки, камера, продукција, режија, се е на место, стартуваме. Брик знае, позади камери, дека ќе си играм нормално, заради тоа што музиката ни е таква разигрива и нормално е да си се радувам кога имам две прекрасни гостинки вечерва. Меѓутоа ќе започнам со првата моја вечерашна гостинка, една прекрасна млада дама, така софистицирана, фина, кога е на сцена буквално плени со нејзината појава, актерка, мајка, сопруга, жена која што си го трасира патот онака како што треба и некако граба по тој пат со сите нишани, што би се рекло. Има многу одиграни театарски улоги, претпоставувам и животни улоги, за кои што ќе поразговараме, и филмски улоги. Едно време беше и селектор на театарскиот дел на Охридско лето. Значи, има многу што да се каже за неја, меѓутоа нема јас да зборувам, ќе зборуваме заедно со мојата прва вечерашна гостинка, тоа е Сања Арсовска. Ај вака од надвор. Да. Добро ми дојде. Добро ве најдов. На ти, те молам. Секако. Како си? Одлично, фала за најавата, особено за делот за млада актерка. Млада како? Нема тука, тоа е неспорно. Според некои непишани театарски правила веќе влегувам во средната генерација. Така, кои се улогите сега што ги добиваш? Ама ти си во улога и на девојче, и во улога и на сопруга и мајка. За си го прават своето, па... Да, баш си девојчуле. Штип или Скопје? Штип. Зошто? Затоа што многу работи ме врзуваат таму. Некако, и покрај тоа што веќе имам лична карта за Скопје, и кога извадив таа лична карта за Скопје, се сеќавам кога го пополнував тој формулар за што се откажуваш од граѓанството претходно, јас мислев да почнам да пишувам есе. Мислам, тоа се случи заради некои практични причини, ама почнам да пишувам есе зошто се откажувам од ова, почнам да се извинувам на мојот роден град Штип, дека се откажувам од граѓанството, ама тоа се само некои бирократски работи, секако дека си припаѓам повеќе таму. Така. Дон Жуан или фирма? Фирма. Добра. Бегалка или огнени јазици? Бегалка, прва ми е секој. Дека е првата представа, да, претпоставувам и тоа, се сеќавам дека те гледав. Беше во режија на Пројковски, така? Да, ја гледав представата и многу добро те памтам од таму и реакцијата беше која оваа нова актерка, нели? Од тука некако како да почна се. Кейт Бланшет или Кейт Винслет? Бланшет. Зошто? Па, мислам и двете се исклучителни актерки, ама некако Бланшет е повеќе незината трансформативност и специфичност. Не само во изгледот, тука и во перформансот е нешто кое што навистина е тешко достижно и само онака кога гледаш незини филмови се прашуваш као вау. Да. Не дека ние никогаш нема да имаме таква кариера или па можност да играме во некој таков филм кај што има цврсти, јаки, повеќе димензионални женски ликови, покомплексни, ама навистина е безпрекорна.
Да, се сложувам со тебе и мојот избор би бил тој, by the way. Инаку Едвард Нортон или Джад Ло? Едвард Нортон. Леле, глумчиште. Ми требаше време да се сетам кој беше Джад Ло. Иако и него си го сакам особено во Closer и Enemy at the Gates играше. Тоа се некои од првите филмови што сум ги гледала со Джад Ло, али Едвард Нортон. Освен што е глумиш, знаеш кај ми се свигаше Джад Ло во The Pope, кај што глумеше The Young Pope. Брилијантен. Тамо е брилијантен. Тамо е брилијантен, ама сепак некако сега ако збориме за глума, и двајцата се одлични, сепак Едвард Нортон е некако по... Да. Не знам, по екстатичен, по различен, повеќе... Талентот му е пораскошен некако, да, по сензибилитетот ми е по надворешен за разлика од Джад Ло, кој што е така по психолошки, али при тоа исто е безпрекор, особено во The Young Pope. Ама јас секогаш сум као никем лепотани, да изгледа убаво, да е згоден, не мора да прашаш, не знам, треба да плени со нешто друго. Да ме прашаш Бред Пит или било кој друг, секогаш ќе го одберам друга, затоа што не сакам безпрекорно убавина, зборам само за убавината. А за театар... Има баш во позадина е сликата со Џон Малкович. Како ти беше искуството? Прекрасно. Дали е чудак како што е во филмовите? Па чудак. Чудак, не мислам чудак. Никако за Џон Малкович све беше комплицирано, се околу него. И тоа беше еден сериозен процес, имако трпен додека се договори Џон Малкович да дојде кај нас во Македонија. Можам да замислам. Страшно. Стварно беше страшно. И едни агенти, еден балкански, еден европски, негов личен, не знам како тоа милиарда конекции додека да се стигна до него, али кога пристигна тој еден нормален, питом и прекрасен човек кој што сака да зборува и да се дружи. И не знам, првото ајде на вечера, и седнавме на вечера во 8 сати и викаш окей, супер, ајде до 10 сати ќе стираме никог, а јас многу мразам да седам на вечера долга. Значи мојот принцип е седнувам јадам и си заминувам. И така, првата вечер останавме 6-7 сати на вечера, втората вечер исто, третата вечер исто, така да некако имавме многу време да позборуваме за неговото исклучително богато како театарско, така и филмско искуство, мислам, филмско и театарско. Да го дадам приоритет на филмот. И е човек кој што многу сака да разговара, единствено нешто што од тој стрес и од таа паника за тоа на каков човек ќе најдеш, размислував дека треба да се направи некаков мастер клас. Сега ми е криво зашто знам дека ќе се слушаше. И знам дека онака ќе беше навистина убаво 2 часа во Охрид, не знам, во некој простор да се соберат наши колеги и 2 часа Џон Малкович да зборуваше за неговото искуство. Само единствено за тоа ми е криво. Добро. Може ќе има некои други прилики, никогаш не се знае. Се надам. Кажи ми, сега она неизбежно прашање, театар или филм и... Театар. Театар? Да. Добро. Затоа што, добро, има колеги кои што повеќе го преферираат филмот наместо театарот, меѓутоа театарот окей. Што те прави среќна, што те прави тажна? Големи работи ме прават среќна, големи работи ме прават тажна. Најсреќна ме прави секако син ми. Најтажно може да ме прави сето она што се случува што му се случува на светот, што се рефлектира и кај нас. Така да нешто кое што не е потекнато лично од мене, туку е потекнато од некои надворешни фактори, на кои што за жал не можеме да влијаеме, останеме нити да влијаеме, нити да бидеме имуни, да речеме, ова мене не ме засега, како и те како не засега сите нас. Дали си утрински човек или навечер функционираш? Па функционирам секако, зависи од расположение. Од приликите и расположение. Сакам да спијам, ама немам никогаш проблем да станам рано, да функционирам од рано, да функционирам цел ден. Добро. Навечер сакам никогаш да си легнам порано, како што доаѓаат годините како што се множат годините, така и уморот е повеќе присутен, така што си легнувам се порано и порано. Јас никако да научам да си легнам рано, ама никако и викам Милена, утре имаш емисија, легни си порано, треба да станеш порано, не. Значи тоа е чудно нешто, ама се надевам дека ќе го научам со тек на време. И кажи ми, омилено превозно средство, велосипед, автомобил, со што се движиш низ Скопје? Многу ми е жал што мојата зграда не е bike friendly
и престанав да го користам велосипедот затоа што нема како да се отвори да се Не е лифт, Не, ништо? има лифт кој што е меѓуспратен, кој е малку се комплицирано да да не должам добро. околу тоа, ама тогаш престанав да возам велосипед затоа што треба цело време да го кревам, немам како влез излез со она, али секогаш би одбрала повеќе велосипед отколку автомобил. Супер. Иако поише користам автомобил. Да, сите ние, за жал. Се гледаме на позиција следниче. Се гледам. Ајде. Keep the fun. Не може. Значи, вакви прекрасни дами во студио, тоа е во несвест паѓање. Еве сите колеги овде ми искоментираа, меѓутоа ќе си кјутам, може да кјутам. Молчам. Ја видовте и мојата втора вечерашна гостинка. Станува збор исто така за една прекрасна млада дама. Јас си ги викам млади дами, иако они ми се бунат. Ама се млади дами. Дефинитивно. Би рекла, жена со една невидена емоција, жена која што исто така кога ќе излезе на сцена, сега јас нели од страната на гледач сето тоа го преведувам, како тие се доживуваат, ќе ги прашаме нив посебно. Меѓутоа од страната на гледач која гледате Емилија на сцена, исто така плени со една таква енергија, со еден таков раскош да просто не може да ве остави рамнодушни. Со многу одиграни улоги за себе, ама нема да зборувам и нема да тегнам јас многу. Ќе си позборуваме со Емилија Мицевска, ве молам режија, аплауз. Ај вака од надвор. Браво, жена. Здраво, прекраснице, како си ми? Супер сум, ти благодарам. Најавава, баш ме расположи, убаво ми дојде и одлична сум, фала ти. Многу ми е драго. Ајде вака ќе почнеме со омилен дел од Скопје. Парк? Кој и зошто? Парк, најверојатно. Парк, Добро. бидејќи е мала некоја шума во среда градот, бидејќи ми е најблиску, инаку за секогаш водно. Водно, така е, само малку добро. Па не е толку далеку реално, ама сите некако се вадиме на тоа. Добро Па да... не, воопшто не е далеку, ако си го организираш времето и ако навистина сакаш да планинариш, да се прошеташ, да си искачиш до крстот или па макар на Видиковецот или не знам. Значи, сакам планини, па ета првото нешто ми текна на парк, па потоа и водно. Али е Добра. водно. Буре барут или мојот маж? Мојот маж за секогаш. Да, зашто? Затоа што е една представа што не оживеа сите нас колегите, ни и мислам дека ќе трае уште многу долго поради фидбекот на публиката. Така. И затоа што едноставно таа магија што се случува на сцена од сите нас заедно е ретко во едноставно има убави проекти, но не секогаш се случува Таква кохезија од се, баш буквално. кохезија, да. И затоа што е нешто што вистински не отвори сите нас како личности пред се, а потоа изградиравме во, мислам дека многу подобри актери. Браво. Сања ја прашавме за малку помладите глумци. Тебе би те прашала Роберт Де Ниро или Ал Пачино? Ал Пачино. Добра. Ал Пачино. Добра. Натали Портман или Кира Најтли? Натали Портман. Добра. Омилена твоја улога и представа? Мојот маж? Па мојот маж е да. Ја спомнавме. Да, мојот маж ми е многу драга представа. Јас сакам затоа што еве се уште постои представата, постојано е распродадена. Луѓето доаѓаат и се навраќаат и сите коментари што ги добиваме од после од луѓето е нешто што стварно ти прави да се чувствуваш дека јас сум на вистинскиот пат во животот и ми е драго што ми се случи и си го доживеав ова, публиката да е толку среќна со една таква комплексна представа. Меѓутоа, не можам да кажам дека ми е најдрага, оти тука некаде се со чудна случка со куќето во ноќта, за која што исто и таа е веќе неколку години на репертоарот на драмски и за таа представа добив и награда и стварно, не знам,
Тука се. Мене ми е драго што си доживеав да играм во представи каде што еве вака баш малку паунски би си дозволила да ги пофалам представите во кои што сум. Браво. Затоа што се навистина многу добри. Апсолутно, и убаво е човек кога е... Знаеш како, секогаш ја имаме сите ние, таа некоја скромност од типот на... Знаеш, играм таму, ама ова не. Не, ти играш таму и си добра, како што Сања игра во многу представи и е одлична и треба да престанеме веќе да бидеме толку скромни во насока на тоа дека, сега не да се тапшаме ние цело време по рамо и дека сме најдобри на свет, далеко од тоа, меѓутоа дека стварно било добро и дека ако ти лично го имаш искусено тоа дека публиката те сака, дека те восприемува, Така тоа е тоа. Не, јас во суштина навистина сум дури претерано скромна. Сум целосно, не ќе кажа, во приватниот живот, меѓутоа стварно се сметам за доста скромна особа, ама кога станува збор за представите во кои што играм, јас Тука си гр. да, Тука си гр. па не, лавица. ама просто кога нешто знаеш дека е навистина Така е, добро така. и луѓето навистина го поздравуваат тоа, ние уживаме дека ја ги играме представите, значи не можеш да не си самоуверен. Не Се знам. сложувам. Лето или зима? Пролет. Добро, окей. Не, го сакам и летото, ја сакам и зимата, не можам. Само многу ми е топло во лето, а не можам да бидам цело лето на море. Да, и тука е проблемот. И мене ми е тоа проблем. И тука е проблемот. Сакам да сум на море, а не можам. Еве мора да се потиме, да работиме. Не, го сакам, навистина го сакам летото, има некоја слобода во целото тоа. Во патувањата, во, не знам, се планираш годишен одмор, подостапни ти се многу нешта во зима, значи можеш нели да отидеш да скиеш. Да, и пократок е Меѓутоа денот, и некако се си има. Едноставно светлината на денот е многу поголема и тоа што влече и ти се живее многу повеќе. Не знам, има некоја Знам дека сум те видела дека планинариш доста, дека сакаш хајкинг. Кога би требало да одбереш помеѓу хајкинг и пливање, што би било тоа? хајкинг. Дефинитивно. Добро. Омилен начин на безделничење, доколку постои? Да не правам ништо. Да си направам кафе, чај или нешто, појма немам. Значи, ако имаме напорен период каде што ние стварно од сабаља до вечер, тоа е така и доста е прилично захтевно. И не знам, целиот тој стрес и возбуда во однос на одредена премиера или било што и да работиме. Значи, ние сите колегите мислам дека под притисок сме совршени. Да, да. И навистина го издржуваме целиот тој пат до самото раѓање на представата. Ама после тоа сигурно ми паѓа имунитетот и секогаш има некои 2 дена кај што ми треба да се регенерирам за да можам да се вратам на секојдневието за кое што сум. Јасно. Ова тоа е стрес во секој случај. Глумците пеат или глумците глумат? Па Добро, неспоредливо е, дефинитивно. Неспоредливо е, да, затоа што ние многу си ја сакаме професијата, не секогаш ги имаме вистинските прилики да покажеме се што умееме. На прсти се бројат мисечени актерите кои што не знаат да пеат или не знаат да танцуваат. Така. Оти тоа е дел од гледав, супер самиот бевта. приемен. Супер бевта. Глумците пеат, тоа е нешто на кое што учествував прв пат оваа година, па и Сања беше прв пат, уствари, прв пат ни беше. И е доста забавно искуство, затоа што имаш начин да покажеш и нешто друго. И тоа е навистина забавно и за публиката, дека тоа што ние сме актери, ама ние треба да покажеме дека умееме се. Така е. Преку забава и многу љубов се случуваат еве такви манифестации како глумците пеат, која што мене многу ми израдува и се надевам дека да сме живи и здрави, дека нештото ќе трае и дека ќе бидам поканувана и наредните години. И дека ќе пееме. Сања, за да не ни заспие, ќе те пуштиме таму, се гледаме на позиција. Ајде. Почна бе емисијава. Добро, не е срамота вака во сред лето да се работи, луѓе? Па не знам, вие работите, не знам зашто не викнавте нас. Ние сме на распуст. А па што па вие, што сакавте да ви донесеме нешто коктел, плажа, Коктелче, море? евентуално кога нема услови за базенче, Винца, леген, нешто.
трапеза. Да. Ништо Сомбреро. да нарачам, да се јавам, да нарачам што сакате, што ви се јаде, што ви се пие? Па може, еве, лубеница и диња. Лубеница диња, ама Може. тоа иде и со некој коктел, на пример. Па не сме по алкохолот. Да, може. Добро безалкохолен е, бе. Цезам портокал. Ајде, пробавме, јас пробав да глумам, инаку глумиците секако си глумат. Многу повторно ќе кажам дека се радувам дека ги имам овие две прекрасни дами во студиото и дека едноставно си ги почитувам покрај тоа што се професионално супер, си ги почитувам и приватно и уште еднаш здраво на двете. Здраво. Лила, Здраво, Емче. Здраво, Сања. Здраво, Елена. Вака далеко. За почеток, секогаш ми се поставила прашањето, што е нормално, кога дојдовте до идеја дека сакате да бидете глумици, актерки? Се глумица или актерка? Глумици. Глумици. Кога сакате? Актерки. Актерки, ајде, пошто тоа е професорот не демек учеше. културно и литературно. Кога знаевте дека ќе бидете актерки и од кога ви почна љубовта кон глумењето? Ајде им че ти Си да едно. смислам јас одговор. Си едно, ајде. Давајте си предност една на друга. Па најверојатно со сите нас е тоа некаде во детството. Не можам да бидам прецизна, ама 4-5 години сигурно тогаш веќе почнував да се експресирам на преку пеење, преку глумење, нешто, не знам, имавме активности во самото мало каде што растев. И како проаѓаше време, јас секогаш сакав да бидам на сцена. И кога ќе застанав на сцена, таму се чувствував најсигурна. И некако можеби и на вистина, дури и во основно, па дури и во средно, значи јас секогаш или правев некакви представи, или Ги забавуваше по дома. Па да, си го не сум сигурна дека точно правилно сум правела некои нешто, меѓутоа Добро. ето сум сакала да играм. Сум сакала да влегувам во некакви улоги. Од многу мала. Значи, И тоа жилбата се била од многу потврди мала. во текот на животот, дека тоа е патот кој што го сакам и што мене вистина ме исполнува и ме радува. Така. Сања? Никако ние што се бавиме со уметност, мислам дека сме предодредени да се бавиме со уметност. И тоа да, им чекав што кажа, тоа си тлее уште од мал. Си има секој во себе сум си носела некој перформативен дух кој што не знам, танцуваш, пееш, играш, глумиш, правиш нешто по дома, па после сваќаш дека тоа ти е некаков дека не е само онака забава, туку дека е нешто од внатре кое што те тера да го изнесеш надвор. Не знам кога точно одлучив да бидам глумица и зошто одлучив да бидам глумица, само знам дека ако не ме примеа на ФДУ, дека никогаш повеќе немаше да се обидам да конкурирам на факултетот и ќе се занимавам со нешто друго. А што би била втората професија? Па јас би Размислувале била, некогаш? да, јас сакам многу да бидам докторка. Докторка? Кардио или неурохирург? Опа, ни две, ни три, Леле, види леле. на најакото се Леле, цилја. неурохирург. Па сега од овој аспект јас знам дека не би сакала ништо друго да бидам. Се што е добро, мислам се што е во однос на сцена, тоа е нешто што мене ме исполнува. Пред да се запишам на факултетот си исплашив еден период дека можеби нема да ме примат и бев на новинарство. Не го завршив, ми остана уште некои испити. И затоа сакам, мислам сега едноставно не сакам да бидам ништо друго, а дека не би биле добри ние, дека некој не би се снашол во нешто. Не го мислам тоа, мислам дека би се снашол во било што. Немам втора опција, не сакам да имам, но ако треба да имам, пак би било нешто да пишувам во однос на уметноста или Така, пак поврзано со културата, со уметноста. И сега, претходно го споминавме тоа, дали повеќе уживате во процесот на работа, значи додека читате, додека имате читачки проби, додека викате еден на друг, додека се расправате кој што прави и како прави, додека се уходате, кој каде стои, кој што зборува и слично, или самиот производ или на крај, односно премиерата или самата представа, што е тоа што вас лично повеќе ве драйва? Ама не можеш да уживаш во производот ако не уживаш во процесот на создавање.
Да, и тоа зависи со кој режисер работиш и од типот на режисер зависи и процесот. Али да, знаат да бидат и тоа некогаш се процеси кои што траат и по 2, 3, 4, 5 месеци сум работела представа. Сега работивме една представа со Васил Христов, која што ја спремавме за непол месец. Ама се ужива подеднакво и во едното и во другото. И тој процес на истражување, на анализа, на создавање на представата е на вистина не за анализа, зашто откриваш нови светови. Да, влегуваме често во конфликти, ама тоа се креативни конфликти, не е тоа ништо лично. Напротив, професионално и корисно за ваквата професија, затоа што сепак ова е една колективна работа. Добре. Значи, претпоставам слично. Истото. Па не, истото, на вистина не можеш да уживаш во изведбите на некоја представа ако немало плоден процес. Има да речеме, ние мојот маж многу ја сакаме, ама тоа не беше баш лесен процес. Додека да се извади производот, каде што ти си доаѓаш, како рече ти, како пеперутка. Доаѓаш и да леташ и убаво. Не, него буквално копаш во сите можни емоционални светови што се навјаселе на нас во текот на животот. Баш е тешко да се соочиш и со себе и со некои такви опипливи, тешки тематики. Колку сте и двете подготвени, до кој степен всушност сте подготвени да направите промени за улога? Промена од типот на место, да се шишате келави, да се здебилите до 100 килограми, да ослабнете до 30 килограми, 40 сега, тропам, нели, небитно. Дали би направиле нека таква жртва за улога? Зависи каква улога и зависи кој е буџетот. Добра. Ако порано, мислам, јас имам една теза тоа дека кога почнав да работам представа, она те боли, паѓаш, не знам, температура, повраќај, значи сите се дешави онака како животот ти е професијата, али некако веќе сум мислам, за да ме соблечеш боса на сцена, ми треба длабока причина заради тоа што да има промаја од сите страни и знам дека цел месец ќе имам проблеми со ноза. Мислам, ние сите сме правиле такви жртви, правиме такви жртви, ама пак кажувам, зависи и колку е оправдано, зависи и од буџет, зашто извината, нити сакам ова тело кое што сум инвестирала во него време, напор за да, не знам, вежбање, исхрана и се, да 30 килограми да треба да се здебелам. Па за тие 30 килограми стварно треба да живеам, да обезбедам уште 4 поколенија. Во смисла, ова го кажувам во насока, меѓутоа тука се точно астрономски суми во прашање, не знам, например ми тикнува на Шарлиз Терон во Monster, кај што се преобрати женава, не можевме да ја препознаеме. Или пак дали беше Даниел Дел Луис, не знам, во еден од неговите филмови. Во сите негови филмови. Во сите негови филмови, каде што он игра филми и добива Оскар, толку е. Завршена е приказната. Меѓутоа има ликови до тој степен да, не знам, за да го извади ликот, ева ако треба да глуми некој наркоман, оди живее со наркомани месец ден, например, не знам, влегуваат во филмот, меѓутоа тука претпоставувам дека и позадината е многу поголема, и материјална, и колку тоа ќе се види од страна на светот и така натаму. Па индустријата и маркетот е апсолутно различен, во никој случај не треба да се споредуваме, затоа и кажувам, мислам, да, сето тоа на крајов на денов едно е и оправдана е уметничката и личната сатисфакција, ама од друга страна мора да биде оправдана и материјалното. Пошто никој, you name it, било кој актер не би го направил тоа од љубовта со кон уметноста. Баш и не се спремни, немаме ние баш ние сме тие кои што повеќе, ние сме, не имаш прилика, ние сме тие да онака како кај што јас сега ова лупам дека треба да се исплати, ама знам дека утре ако добијам некој проект и да не сум платена за тој проект и да ми речат треба да се острижеш, да ја исишам главата, да бидам келава, ќе го направам тоа зашто верувам во проект. Затоа што ти сакаш и веруваш во тоа. Затоа што проценила на пример дека тоа е тоа што треба да се случи во ние сме жедни за такви трансформации. Не е дека имаме различни соработки, различни улоги. Сад нема да зборувам во низино име, ама сигурно ќе се сложи. Имало процеси кои што не сме сакале да бидат случајни. Имаш процеси кои што си пресреќен дека ти се процеси кои што не сме сакале да така. Сакам да кажам, ние навистина сакаме да се менуваме. Ние
актерот приватно, ако не се менува и ако не расте, ондак нема да може да се витка во никакви други проекти. Ама не сме имале, јас лично не сум имала прилика, кај што мислам дека полесно се создаваат така, по нормални, да речеме. Мислам дека да, пак ќе се врзам на ова, се немаат пари за такви работи. Затоа што не е само еден актер да ја смени така да се трансформира физичкиот толку изглед, многу, да а се речеме. останато да... Например, да качам килограми. Нема проблем. Нема проблем, ама не се случиле такви проекти. Меѓутоа има помали, посиромашни проекти кои што се направени со многу поголема љубов и за кои што ако проценам дека сум да, ова Значи, е тоа вашата што треба верба да во се тој види, проект? што вика Сања Кејева ќе се ишишам и немаме проблем со тоа. Само Јасно, треба да се Да намириса издржа на тоа. вистинскиот проект, а не дека сега треба нешто заради на неосновано ниво да се сложувам, така. направиш. Што треба да поседува една актерка за да биде добра, за да биде вреднувана, за да биде препознаена од публиката? Емоција. Талентот е неспорен, меѓутоа што друго? Емоција? Па, јас стално кажувам дека на нас говорно средство за работа, не ни е говорот, телото или ни е емоција. Мислам тоа, ние свесно ја лажеме публиката и публиката е свесна дека ние лажеме и да ни верува и А ствари допираме ништо до не неа. лажеме? Да, ствари ништо не лажеме. Ете, треба си искрен, значи на На сцена. вистина, да, емоцијата е таа која што неминумно се забележува кај акторот и таа е таа која што или те возвишува или те удара од земја. Предпоставувам, сега сите ние горе-доле имаме некакви ритуали пред почнување на нештата. Од типот, нека е тоа и обично пиење лимон со вода или кафе или небитно. Постои ли кај вас одреден ритуал пред да започнете со представа, посебно пред премиера, затоа што мене ми е многу јасно дека глумците пред премиера викаат не ги пипај. Не ги пипај затоа што се уште нели ја... Тешко на партнерите. Е така, затоа што уште ја вриете улогата, уште ја крчкате во себе и важи ли тоа правило се уште дека дур не излезе премиерата, не ги пипајте глумците? Тоа не е Да? баш така со сите и за И за сите сите проекти. представи. Да, Добро. има некои представи кои што навистина бараат некаква изолираност во текот на денот, ако не си во можност, барам некои 15-20 минути да се осамиш во гримјорна, Така. затоа што е позахтевна, затоа што е потешка влегувањето во одреден лик. Има представи каде што едноставно си во функција, ние играме и главни улоги и во функција. Имало представи каде што нема да изустиш ниту еден збор. Одредени представи си бараат осамување или не знам сега од некои други пијат, не знам, Некој свира на гитара. Некој свири на Не, гитара. ама да, баш ме интересира, Иве, вашите ритуали. Значи, Емче, ти се изолираш во соба и сакаш да си го isprocesираш тоа пред да излезеш на сцена. За жал немаме толку време за да Добро. не знам колку време Добро, да се трчање, изолираш. нели, Меѓутоа, шминка. Да, имаме припрема и пред самата представа ние мора да сме некогаш 2 часа, зависи од потребите на представата во театар. Барем 5 минути морам да поседам сама, морам да раздвижам вилица, имам некој мојата вилица некогаш знае да е мрзлива и морам да ја разработам за да можам да артикулирам многу подобро, па да може да бидам јасна за сите во публиката. Така. Меѓутоа да си замижам и барем на Стискаш некое време. заби? Да, и тогаш веќе некако омекнувам и искачаме со колегите, се поздравуваме секогаш. Браво. И го започнуваме нештото. Сања, како ке ти бе? Имаш ти некој посебен ритуал или не? Не, немам ритуал. Зависи за која представа се работи и различен е ритуалот. Ама генерално тоа да, секој има потреба непосредно пред представата да се осами, да си направи едно сумирање на тоа што направил, како направил.
Ритуали нема. Ама Освен тој што свири на гитара. освен тој што свири на гитара, тоа не е ритуал. Имаме еден прекрасен колега Игор Ангелов кој што Игор си свири. да, без разлика, да, без разлика Златана. колку и ти сакаш, концентрира се, он е решен дека ќе свири на гитара и е решен дека ќе ти го наруши мирот, ама ние сепак си го сакаме. Ама така кој е. пее зло не мисли? Не мисли, така е. А, Не можеш да му замериш, да, Јасно, јасно, он е јасно. таков прекрасен лик. Дури да тебе ти треба 2 секунди мир, он пее и свири. Добро, што се случува и вака интересно бидејќи кога сте поголема екипа, очигледно дека нели знае да има некогаш и некакви замерки па на сцена, па не знам што и не знам како. Ме интересира што се случува. Еве на пример кога ќе го заборавите текстот, дали е само суфлерот доволен или треба некој ќе ве подсети, некој ќе ве подбутне, дајте некој сега да ти пикантери да кажам, значи, слушнеме. јас и Емче не забораваме текст. Добро. Тие што забораваме. Ретко се случи. Мене еднаш ми се случи во Белград, игравме представа Мојот маж. Имав инсомнија од некои 3 дена и бев мртва, уморна и болна, и играме представа и сме наредени вака седнати сите во линија и кажуваме некоја реплика и однаш има една тишина. И јас онака почињам во себе да пцувам, викам кој сега заборави реплика. И само онака тишина и го слушам суфлерот како го кажува мојот текст. И не ми се веруваше дека јас сум таа, што јас се питам онака како јас можев да заборавам Јас реплика. ли? Ама Ја мислам дека ние не знаеме со суфлер да работиме. не знаеме, да. Да, дали воопшто генерално помага суфлерот и колку е Помага таму каде што помага каде треба, што на пример треба. на колегата што заборавил. Да. Ако не е суфлерот, А колегите сами, например, Да, знаеме, помагаат? да излечеме ситуација, знаеме со некаква Секогаш. реплика да се каже тоа што треба тој да го Секогаш. каже, да се направи некаква модификација, да го вратиш и се. Ама генерално, знаеш, знае да падне концентрација, знае некој да нема Затоа ве концентрација прашувам, нормално е тоа. Јас како што не го она кажувам била- ова како некаква грешка или Не, како не, не, нешто, не, него не, ми е сосема природно е, нормално. сосема тоа не е жива природно, уметност, таму да. нема ката и се уште еднаш. Е, така. Значи се случува, стварно се случува, jer она била убедена дека нема шанси некој. Да, пошто да, Сања стварно не заборава текст. И некогаш значи, не можеш да речеш не, стварно како што мене не ми се случува да гледам во публика. Не сакам да гледам додека сум во представа во Јасно, публика. јасно. И случајно нешто ќе ти излезе, едноставно ако ти се тоа Ти го некакви ремети, правила, да, имаш ти редот. на пример некој во публика кој што се збори на телефон. Како да не го погледнеш, ме разбираш, мислам дури Јасно. да не му се дури како и да не му се обратиш. Меѓутоа никогаш не вели никогаш затоа што стварно ако не е до тебе, можеби е нешто во однос на колегата и не се Јасно. обвинуваме за тие работи, затоа што многу брзо Се враќате се на враќаме. Да. назад. Така. Така. Никој нема лоша мисла на крајот на денот. Како И се просто ние се знаеме како функционираме и Да. знаеме веќе во текот на представите каде точно некој има проблеми со текстот, каде треба да се влезе, каде треба да се помогне така Да, и веќе као тоа ни частни сестри во доаѓаме и хода, помагаме. да, Бутка е, сениот пуста. пат. Што Така е треба, навистина нормално. прекрасно. Никој не сме оставили, мислам, не се случило некој така да гине. Ама затоа и постои суфлер, да речеме, ама не секогаш можеш да слушнеш некои доволно колеги или баш да- тоа мене не ми се случило, као им се случува некаква блокада и не можат да чујат што кажува. Јасно. Мислам, тој слуша, ама не му значи ништо во моментот. Ама се снаоѓаме и тоа е уствари убавината на театарот. Затоа реков, Ние сме имали и такви спонтани, да речеме, во Мојот маж. Многу често се случува во една сцена кај што сме ја и Наталија. Просто ние во представата е така структурирано додека се игра одредена сцена, колегите од страна седат и седат приватно. И кога ќе се случи некаква смешка, значи тоа се смеа, значи се случувало поготово на таа сцена на Приљубник. Јас и Наталија да ја прекинеме сцената и приватно да се смееме по 5 минути, мислам јас да не можам да земам воздух. Просто се смееш и ти доаѓаат солзи, за смење публикава се смее. Има такви моменти Добро, кај што тоа некако стои таму, Ама, знаеш, не е да, за да, Шекспир да. да го паузираме, Да, па Добре, ќе правиме не е циркус од од тој тоа. тип на представа каде што Не, мора да, да е стриктно. Проценуваме, меѓутоа некогаш ете се случува, еве конкретно за ова што го зборува Сања, ние урламе сите. Значи сите сред представа. Меѓутоа таа представа е таква магична И го трпи тоа. и Го трпи, Сања, го трпи, така. ќе се подсобере и во еден момент ќе се сврти и као се гледаме и продолжуваме. Мислам, ја продолжуваме представата или ја исчекуваш публиката да се изнасме. Ќе направиме една мала кратка пауза.
Јас ве прашав за музички номери, што е тоа што ви се допаѓа. Ние се разбира сакаме да ја промовираме македонската музика, па затоа и убравме македонски песни. Ве гледав и двете на глумците пеат, одлични сте, фантастични. Сте пееле, луѓе? Па некој рецитира, некој пее. Брикс, дали знаеш дека пеат господине? И дека се прекрасни? Секако. Па пееме скоро сите актери Пеете, многу Да. добро. Јас се изненадив со мајка ми и онака баш ви изгледавме со радо срце. Многу Го баво. прави светски музички Добро, звезди. да, ама Емче стварно Еве радва ви ја со професијата пењето, број јас два. да. Ако не сте глумици, да би биле речеме, пејачки. апсолутно. Не, види, за уметникот може да се снајде буквално секоја професија и буквално може се да работи. Барем ние глумци. Така, Стварно, да, јас се мислам дека согласувам. немам проблем да работам било што и мислам дека супер ќе го сработиме тоа. Некако бре чудно сме скроени ние уметници. Нема тоа уметниците, нема бигање. Не, за се не бива, кажам дека се може да работиме сега Јасно. колку ќе бидеме ние Особено ефикасни. ако си да перфекционист. Ајде прво ќе го слушаме изборот на Емилија. Станува збор за Каде бегаш На од String Forces. Да. Режија може, па се враќаме назад во студија. Гледаме невидени вистини, слушаме невистини причини, ке сме летеле, ајас. Зборуваме, а сами не се слушаме, тишината на сонот кај не прекрие, ке сме молчеле, ајас. Огништето не ти изгрежило, каде бегаш, вели гледаш, и јас е диво, тој свет не припадам. Како ке сме ние чисти, капка роса, тамо друго се качваме. Посакуваме акција случување, нудиме трансparentно другање, ке се спасиме, ајас. Преците од нас не се откажува, други бајки не залажува, ке останеме, ајас. Огништето не ти изгрежило, каде бегаш, вели гледаш, и јас е диво, тој свет не припадаме. Како ке сме ние чисти, капка роса,
Си ја изгледавме Каде бегаш на String Forces. Браво, има за изборов. Не врати времиња наназад, ама одлична номера. Одма ќе си го вклучам Брик. Брик, знаеш што ни рече кога ви ги пуштив номериве? Фала Бог. Дека многу добар избор на песни сте направиле. Ќе го слушаме за кратко и на Сања, меѓутоа ајде прво ти пукај ги прашањата. Па не, зборевте за диети, за слабење, за такви За килави, дали ги за шиша, за се. дебелење. Да. Па, јас би ме прашал, еве, што доколку се најадете и препиете пред представа? Ау, многу ако ви лошо. се случи такво Па нешто. тоа не го правиме. Добро прашање затоа што Одлично прашање. да. Замисли 3 сата трае представата и што управа? Да. Значи, мислам дека кај нас во 6 часот, ако представата е до 8, во 6 часот се затвара Кујна. дигестивниот систем, да. Не, дури некогаш е многу порано. Да. Просто не мора да си лесен, за да бидеш лесен на сцена, мора да си напиен течности, но не непосредно пред представа, затоа што да, има опасност ако трае представата 3 сати и не А ти не можеш да излезеш. А ти си да гладна речем. улога и не можеш да излезеш, така е, нема простор. Обично сите внимаваме да не се случува тоа. Значи тој ден нема да јадам граф. Значи тоа не смее да се случи. Да, посебно има опасно. посебна храна. Значи граф, лук и такви работи. Исто да, внимавам и Да. се трудам секогаш да внимавам во однос, пошто вака се збориш со колегите на сцена и така неблагодарно е ти да јадеш лук и крум и ти Исто не можеш да се опуштиш. И вака во не сме спа. Не можеш да се опуштиш тој ден кога имаш представа, не знам, да седнеш на ручек некаде, да се напиеш чаша алкохол, тоа мислам барем за мене е недозволиво, затоа што знам дека веќе секој ден кога имаме представа на нас не е посебен режимот. Од Сабајле до представата е посебен, без разлика каква представа со каква тежина играме, ама секогаш е... Значи минимум 3 сата барем пред представа не, избегнувате да јадете и и да не пиете. само тоа, што е да ти се случува во животот, ти навистина мора да се погрижиш да бидеш наспан. Ако може да си дехидриран, супер, затоа што само тоа ќе те спаси. Меѓутоа имаме стварно посебен режим, затоа што нештото се случува во живо и нема прекин. И нема извинете до веце ќе одам. Не е така. Значи едноставно многу внимаваме на многу нешта што луѓето не знам, не би им ни текнало. Баш така. Супер прашање, Брик, фала ти. Кај ти текна прашање, Стварно, неверојатно. Се гледа дека имаш нешто докторско во тебе, јас. Да, па да, ја како доктор да Ти прашам. како доктор си, таму те влече умот со прашањава. Одиме со изборот на Сања, Дина Јашари ќе ја слушаме, знаете дека е како пригрупа на Масифа. Да. Па се разбира кој да биде, многу ја сакам Динче. Дина е прекрасна, Прекрасна, да, еден прекрасен и таков глас, како едно- човек, прекрасна и како музичар и се надевам дека ќе расте толку големо како што дека просто ќе си ги рашире крилјата и дека ќе го освои светот, зашто стварно има неверојатен И се потенцијал во радувам. неа. И јас и се радувам. Ајде ја слушаме со убав ден. Сакаш да си одиш, земи ме и мене. Ја гледам големата слика со нас во неа. Мислиш да се смениш, се менувам со тебе. Ако се предомислиш, предомисли ме. Секој ден е убав, само ако ти си него. Секој ден е убав, само ако ти си него. Правиш да е топло, правиш да е пријатно, пријатно. Присутен да бидеш во секој мој ден, дали би ти сметало? Совршени не сме, но сме доволно, свесни за да знаеме за подобро, дека постои бараме промени, истини што не се површни. Би сакала да знам што те движи, би сакала да знам каде гледа твојот ирис, каква улога си заземал, нели гледаш дека премногу се навикнав. Секој ден е убав, само ако ти си него. Секој ден е убав, само ако ти си него.
Никако не ми се верува колку брзо ни летна времето, но тоа е кога си имаме убав разговор. Последното прашање и неопходното прашање е кој е фидбекот од тоа што го работите и од тоа што сте? Најтешкото прашање обично е на крај. Фидбекот е дека се чувствуваме живи. Фидбекот е нешто непроценливо. Секогаш се подсетуваме зашто живееме. И бидејќи нашата професија е еден вид на терапија, исто така, па кога даваш едно парче љубов од тебе и го подаруваш, си се најажи. Во, јас видиме, не може режија да ме фати, ама наежана сум цела. И нештото е препознаено, прифатено и уште кога ќе ти кажат дека се воодушевуваат на тоа, па нема поубава љубов. Така, и аплаузот од публиката. Аплаузот ми дојде прво да го кажам, меѓутоа целото тоа со аплаузот, до аплаузот и по аплаузот. Така е, комплетен. Луѓето зборуваат за одредени представи многу после многу долго време. Едноставно ние сме среќни. Тоа е најважно. Сања? Па да, истото тоа, просто некое ментално, некое психичко прочистување, некое при тоа бегство од некаква досада. Ние сме можеби единствената професија која што не е она конвенционална и не е репетитивна. Стануваш са бајле, го работиш истото и тоа го правиш 20-30 години. Ние 20-30 години влегуваме во нова и нова професија. Секој нов процес за нас е нова професија. Да, тоа го прави да те одржува, тоа го прави да те одржува свеж и да те одржува и креативен, и емотивно стабилен, иако морам да кажам дека доколку мора да има и негативни последици нашата професија, затоа што по завршување на професија, по завршување на представа, па и што ако е некоја тешка психолошка представа, тоа е потребно некои 2-3 часа за да се излезе, мора да се научи како да се влезе и како да се излезе од улогата, затоа што просто ако не се излезе, тоа има некои други последици. Да, верувам дека е така. Добро, чекајте пред да се одјавиме. Имаме да благодарам по едно подароче за вас. Ке ме пуштите вака меѓу вас сега да се седнам. Повели? Повели им, ова е за тебе. Истини се? Ова е за тебе, да, исти ви се, па не смеев да ве поделам. Од нашите спонзори Лариф, односно Саманта. Прекрасни бевте, дами. Фала ти. Ти си прекрасна. Како и секогаш. Имче и ти беше прекрасна. И сега ти беше прекрасна. Кога одговори на она прашање за ова сега последново прашање, многу И ти исто како ме дополни, одлично. срце. Кажа баш се што требаше да кажеш и за комплексноста на професијата. Јас може да кажам нешто? Не, љубов сакаш сте ние и да двете. И емоција, ајде молам, доста се одјавувам веќе. Кажете само дека и во следна сабота во Сиднеј. Бидете не во слушам. кој ден е тоа? Сабота. Сабота, датум. Не мора да сега до датум, следната сабота. Следната сабота. Која камера ќе Само двојка. Следната сабота во 19:30 часот на Телма Фидбек со Елена, ексклузивни гостинки Сања Арсовска и Емилија Мицевска. Лела е прекрасно. Да ме гледате. Чао, чао. Чао, дечки. Come pick it with you.